Министерството за надворешни работи се откажа од можноста идните македонски амбасадори да имаат двојни државјанства. Една година откако тоа беше предвидено во измените на законот кој ги промовираше тогашниот шеф на дипломатијата Никола Димитров, во новиот документ за кој денеска неговиот наследник во МНР Бујар Османи отвори јавна расправа, двојните државјанства ги нема. Во однос на шефовите на дипломатско-конзуларните представништва, го зацврстуваме решението дека само државјани на Република Северна Македонија може да бидат избрани за шефови на дипломатско-конзуларни представништва, односно за амбасадори, но тоа што е исклучително важно е дека поставуваме минимален лимит од 75% од амбасадорите да бидат од Министерството за надворешни работи, односно професионални дипломати. Новиот предлог од МНР, иако го зголемува процентот на кариерни дипломати за амбасадори од досегашната една третина на две третини, наспроти политичките, споредено со предходно предложените измени, тој процент е намален, со оглед дека МНР минатата година бараше најмалку 80% од амбасадорите да бидат кариерни дипломати. Предлог измените инаку не ја исклучуваат Собраниската комисија за надворешна политика од процедурата за назначување на амбасадорите, но Османи рече дека ќе се бара решение како тоа да не ги кочи нивните испраќања во мисиите. Ние сметаме дека е здраво доколку собранието продолжи да ја игра таа улога независно од сегашните предизвици, потешкоти и што ги имаме со комисијата за надворешна политика, за која јас очекувам дека во наредните денови мора да најдеме решение, бидејќи премногу се одолговлекува прашањето на не испраќање на амбасадорите. Во контекст на упразнетите дипломатско-конзуларни представништва, Османи најави дека деновиве ќе има консултации со председателот на државата околу пополнувањето на последните 7 амбасади во Вашингтон, Софија, Анкара, Кајро, Бразилија, Отава и Тел Авив и Генералниот конзулат во Торонто, кои се уште немаат шефови на мисии. Дополнително на постојните амбасади, МНР покренува иницијатива за отворање и на амбасада во Словачка. Инаку новиот предлог закон, како што информираше Османи, ги намалува дискреционите права на министерот, како на пример правото кое го имаше досега, директно да ги назначува директорите во министерството. Инаку предлог законот кој беше презентиран од МНР пред една година, беше повлечен на разгледување и доработка по смената на челното место во министерството пред 4 месеци.